бела лава или бело чоколаден колач. За овој десерт ќе ни бидат потребни следниве состојки: 50 грама шекер, 3 јајца, 100 грама брашно, 100 грама бела чоколада, 100 грама путер, ванилин шекер или ампула од ванила. Така да може да почнеме со приготвување на десертот. Најпрво, во сад ќе ставиме 100 грама путер, 100 грама чоколада. Во тенџерче со вода на паре да се растова. Чоколадото е ставено на паре, ние ќе почнеме со приготвување на тестото. Во длабок сад кршиме 3 јајца со средна големина. Го ставаме шекерот и капнуваме неколку капки екстракт од ванил. Смесата ја матиме 3 до 4 минути да се направи пенеста смеса. Шекерот што сме го ставиле да се врзе со јајцата. Кога чоколадото се растопи, путерот ставаме во тенџерчето. Постари го вадиме од тенџерчето на нормална температура да се подолади малце, а ние продолжуваме со матењето на јајцата со шекер. Откако јајцата со шекерот тубува ќе се изматат, ќе станат пенести, миксерот го поднамалуваме малку и идеме со додавање на брашното. Па брашното тубува ќе се измати, додаваме чоколадата со путерот. Така да, нашата смеса е веќе готова. Идеме со следната поставка, калапчиња, и помачкуваме со путер, убаво од сите страни. Откако убаво ќе ги премачкаме калапчињата, ќе ги напуниме со нашето тесто. Тестото може вака да остои, а ние ќе идеме со приготвување на декорација од прегорен шекер. Значи, на тиво кога не ставаме тавата, сипуваме внатре бел шекер, кристален, пошто може и ово да се направи со кафеав шекер. Меѓу време дека шекерот се растопува, една од модличките што ни остана, ќе обвиткаме со хартија мрсна за печење и ќе пробаме да направиме декорација од прегорен шекер. Ето, така грубо нека биде завиткана, поради тоа да биде интересна корпичката. Мораме да пазиме при правењето на фигури од прегорен шекер. Шекерот не смее многу да ни се карамелизира, поради тоа што веќе он се згручува и горчи. Веќе тој е готов. Сега ќе пробаме да направиме една корпичка од прегорен шекер. Мислам дека ќе успееме да направиме корпа. Како убаво хартијата ја посипавме, ја оставаме на собна температура шекерот да се стегне. Следната наша постапка е печење на колачот. Како што кажавме, колачот се пече на 230 Целзиусови степени. Модлите со тестото ги ставаме во едно плекче. Ќе мораме да запазиме време траењето на печењето на ова колаче. Не смее да биде повеќе од 6 минути. Посипуваме малку какао. На едната страна од чинијата. Сега ќе пробаме предходно корпичката направена од шекер да извадиме. Ето, од мрсната хартија, она веќе половина ми се скрши, али еве, ќе успееме да извадиме. Колачите
веќе се готови. Зијаме колачето, го превртуваме обратно. Декорацијата од шекер ќе ја ставиме. Ќе видиме што сме направиле, сега ќе го дупнеме малце колачето. Да истече лавата. Тоа е тоа. Нашиот рецепт е веќе готов.